Община Зрновци продаде 5 од планираните 8 плацеви во урбанизираната зона за мало стопанство, а на две од нив веќе се градат индустријски капацитети. Едниот индустријски капацитет ќе биде наменет за млин за жито и откуп на житни култури, а другиот за млекарница. За останатите 3 парцели во индустријската зона има интерес од страна на стопанственици од Кочани, истакна во телефонската изјава градоначалникот на Община Зрновци Влаше Станков. Индустријската зона се наоѓа на патот Зрновци Мородвис и запак е површина од 2 хектари. Објектот наменет за млекарница е во завршна фаза, а за останатите 3 парцели изградбата на објектите се очекува да започне деновиве. Станков додаде дека во близина на оваа зона се урбанизирани уште 7 градажни парцели кои се во приватна собственост, а се наменети за лесна индустрија. Општина Зрновци исто така работи и на проектот Купи куќе за млади, со кој се обезбедени 110 плацеви за градба. Од тие 110, 30 парцели се урбанизирани во населеното место Зрновци, во местото викано Жикова Меѓа. Во населеното место Мородвис 60 парцели, во местото викано Овоштарник и во населеното место Видовиште 20 парцели, во местото викано Бањиште и Оризни гумна. Градоначалникот Станков информираше за изработката на урбанистичката планска документација за населените места Мородвис, Зрновци и Видовиште. Проект на Општина Зрновци добиен преку Источниот плански регион, а поддржан од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој.